Бајколенд. Аудио бајки. Секој блеска на свој начин. Во една зелена и весела шума живееле две шарени птици, паун и папагал. Тие биле многу различни, но и двајцата сакале да бидат најдобри. Еден ден започнале да се расправаат. Паунот гордо ги раширил своите прекрасни пердуви и рекол: „Погледнете ме, јас сум најубавата птица во целата шума.“ Папагалот ги надувал градите и гласно извикал: „Ох, навистина? Јас можам да зборувам, да пеам и да имитирам разни звуци. Јас сум најдобар.“ Наскоро околу нив се собрале и другите животни. Зајачето шепнало: „Кој мислите дека е подобар?“ Верверичката ги кренала рамениците. „Не знам, и двајцата се многу гласни.“ Паунот почнал да танцува и да се врти во круг. Папагалот пеел сѐ погласно и погласно. Но никој не можел да одлучи кој е најдобар. Тогаш од една гранка се слушнало тивко: „Ху-ху!“ Еден мудар був слетал блиску до нив и љубезно прашал: „Зашто е целата оваа врева?“ „Се обидуваме да откриеме кој е најдобар,“ рекол папагалот. „Очигледно јас сум,“ додал паунот. Бувот мирно трепнал со очите и прашал: „Најдобар во што?“ Паунот и папагалот замолчале. Потоа бувот се насмевнал и рекол: „Јас не можам да танцувам како паунот и не можам да зборувам како папагалот, но јас сум добар во моите посебни способности. Токму тоа ме прави единствен.“ Потоа ги погледнал двајцата и додал: „И вие сте прекрасни на свој начин. Зошто да се споредувате?“ Паунот ги спуштил своите пердуви. Папагалот престанал да се фали. Тие се насмевнале еден на друг. „Во право си,“ рекол паунот. „Можеби јас сум убав.“ „А јас сум талентиран,“ додал папагалот. „Но најважно е да бидеш свој,“ рекле двајцата заедно. Така трите птици седеле заедно на гранката, уживајќи во свежиот ветер. Од тој ден повеќе не се споредувале, туку ги славеле своите различности и уникатност. Поука. Секој е посебен на свој начин. Не треба да се споредуваме со другите. Нашата уникатност е нашата вистинска вредност. Ако ти се допадна бајката, притисни лајк, шер и сабскрајб. Се гледаме во следната бајка.